Studentë të sapodiplomuar u takuan me kompani të njohura nga vendi, të cilat në të ardhmen mund të jenë punëdhënësi i tyre i parë. Oferta, intervista, prezantime, ligjërata, ekspozitë, fytyra të buzëqeshura dhe adrenalinë e ngjarjes që u mbajt në Cowork 21, hapësirën e konferencave të Televizionit 21. Një lloj panairi punësimi që ofron lidhje karriere, bashkim të biznesit me të rinjtë, potencialin tonë më të madh të tregut të punës. Традиционален настан за спојување на студенти кои што токушто завршиле на некоја од техничките академии на Авенга Академијата и компаниите кои што се наши партнерски организации, hiring partners, како што ние ги нарекуваме, односно партнери кои што на студентите им овозможуваат работа на практични проекти, им овозможуваат пракса и, се разбира, она што најмногу ги интересира, вработување. Studentët që kanë qenë pjesë e akademisë me mesazh, na duhen më shumë ngjarje të tilla që të shohim mundësitë që na ofrohen në treg. Студирав на Авенга Академија за веб дизајн и фронтенд. Мојата успешна приказна е тоа што одев на пракса до скоро. Таму помагав со припреми со портфолио. И исто така сега предавам на мали деца, имам три групи од 6 до 11 години, на кои што ќе им предам еден модул по Photoshop. Овој настан е голем чекор за самите студенти, сите имаат можност да најдат нови клиенти, да се вработат. Тука дознаваме некои нови фирми што веќе претходно не сум ги знаела и што можам, поточно ќе имаме интервјуа, за да си најдеме полесно работа и да бидеме поефикасни во нашата работа. Ние може да го најдеме тоа што го бараме, пак и да се споиме со оние компании токму на тоа што го нудат и тие што го бараат. Така што мислам дека е одличен настан и треба да има сѐ почесто вакви настани. Kompanitë ndërkaq të hapura për bashkëpunim me të rinjtë, tek ta shohin potencialin e ardhshëm për rritje dhe zhvillim. ProCredit банка нуди можност за новите физички лица и за можност за вработување и за можност за споделување на нови идеи, добри можности во институцијата и дава поддршка целосно на младите лица. Në ngjarje, ofertat e tyre i prezantuan rreth 30 kompani të njohura nga vendi, nga sektori i IT-së, biznesi i sigurimeve, industria automobilistike, banka, kompani punësimi, agjenci marketingu e të tjera. Интелигенција ќе влијае врз